Нема компромис со непочитувачите на владините мерки за намалување на цените. Пазарните инспектори секоја недоследност ја казнуваат согласно законот, изјави денес министерот за економија Крешник Бектеши. Нема да има компромис во делот на одлуките на владата. Ние очекуваме, како што имаме и пример за следење, како што е Билмилк, сите производители, дистрибутери, увозници да ги намалат цените согласно одлуката на владата, а ние сме тука да им излеземе во презрет за да зголемат производство и да станат што по-конкурентни, не во делот на покривање само на домашниот пазар, а зашто да не, и не да станеме и извоз да занимаме делот на одредени сектори. Бектеши побара одговорност од трговците во интерес за заштита на стандардот на граѓаните, почитувајќи ги мерките за намалување на цените. Целта на државата, на институциите на државата, не е да ги затвара бизнисите. Но, кога државата треба да биде регулатор меѓу бизнисите и потрошувачите, државата и сите во ланецот треба да ги почитуваме тие мерки. Ако граѓаните се обштествено одговорни, производителите се обштествени одговорни, дистрибутерите се обштествени одговорни, секако дека и ланците на супермаркети треба да станат уште повеќе обштествени одговорни.